Во Франција е многу полошо од колку во Македонија. Високо развиената европска земја која денеска е во карантин, преку ноги го загуби шармот на непосредноста. Изјави за телевизија Старт Штипјанецот Тони Миленковиќ. Значи, од денеска у 12 саат опоручакијата почнува као некој вид политички час. Значи, нема излавање од дома, а мора да имаше овој потврд од полицијата дека си член од фамилијата што може да идеш нешто да пазареш и што ти знам, тие работи. Значи, страшно е за острена таа работа, затоа што единиот спас е да луѓето се изолират, едноставно, да немат контакт меѓу себе. Дуќаните се сите затворени, осим супермаркети за храна и пекари за леп. Аптеките и трафиките за цигари. Бензинските пумпи нормално е тоа. Меѓутоа од денеска се ставени 100.000 полицајци у функцијата активно, така да ригорозно ќе контролират, чак и пропишаа мериите кои нема потврда за работа од дење или потврда да може да излава да пазаре, уведеа казни од 35 евра до 135 евра. Од 20 февруари вишеете нема да се купат нигде, нити маски за лицеете, нити овој гел за раце. Например, тоа е недостиг. Тука чак и болниците кубурат со маски и така натаму, затоа што само болниците во Франција имат потреба од милион маски дневно. Миленковиќ во Франција е од 18 февруари, а до кога ќе остане, нема никаква представа. Јас сум во Бордо, тоа е југоисток на Франција, близко до шпанската граница. И сакам да кажам дека овај заразата е највише манифестирана на североисток од Франција. Значи, целиот дел е што е граничи со Италија и со Германија. Значи, таму е епицентарот, овој централна Франција, Лион и Париз. Јас сум во Бордо, тука уште нема случаите на зараза и така натаму, меѓутоа луѓето денеска стварно се придржуваат стриктно на мерките и добро е што е така, тоа што е единствен начин да се прекине ланецот на ширењето на епидемијата. Затоа мислам дека па треба да поновам дека мора и ке нас да се придржуваат на таа работа без да се собират масовно, па чак и фамилијарно да избегнуваат да бидат по дома, затоа што многу лесно се пренесува вируса. Дисциплинираните французи се најголемите сојузници на здравствените работници, бидејќи доследно се придржуваат до мерките, оцени Миленковиќ. Улиците на Бордо се празни. Такви очекува нашиот соговорник да бидат и во македонските градови.